Синдикатот организира серија социјални протести кои ќе кулминираат на 1 мај, изјави синдикалниот лидер Слободан Трендафилов. Претседателството и Советот на ССМ како највисок орган помеѓу два конгреси едногласно донесоа одлука за организирање на низа протести кои ќе кулминираат со голем работнички протест на 1 мај. Низата на протести се токму поради ова. Трпението на работниците е премногу мало, не можеме веќе да се согласиме со политиките кои ги водат, особено во судскиот систем, на штета на работниците со конфискацијата на работничкиот дом. Не можеме да се согласиме со некои политики без оглед на тоа дали се на централно или на локално ниво во поглед на постапките кои значат намалување на работничките плати. Синдикалниот револт е огромен, бидејќи власта нема никаков срам, констатираат од синдикатот. Иако предлог на Сојузот на синдикатите на Македонија уште од месец август е во фиока во собрание за амандмани на постоечките закони за намалување на функционерските плати за 78% и потоа тие да имаат плата исто како работниците во оваа држава, работниците во оваа држава кои ќе очекуваат да ги гласаат на наредните избори за неколку месеци. Од ССМ ги повикуваат сите синдикални организации да дадат поддршка и да се вклучат во протестите и да стават до знаење дека претстои пресметка помеѓу работниците и сите корумпирани слоеви во државата.